Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во кое денеска ќе продолжиме да разговараме за она што почнавме впрочем вчера да зборуваме, а станува збор за одлуката на Уставниот суд која се донесе со 5 гласа за и 4 против, од вкупно 9 членови на Уставниот суд, за да се впрочем да не важи веќе указот кој беше потпишан во 2009 година, каде на претставувач на државата тогаш му се одзеде можноста да има право да помилува личности кои што имаат направено криминали против изборите и гласањето и понатаму како што и гласеше впрочем во ставот 2 од 2009-та лица осудени за кривични дела против изборите и гласањето. Потоа кривични дела против половата слобода и половиот морал сторени спрема деца и малолетни лица, кривични дела против здравјето на луѓето, кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, како и кривично дело овозможување употреба на наркотични дроги од членот 216 и за кривични дела против човечноста и меѓународното право од глава 34 од кривишниот законник. Тоа е она што се тргна. Сега претставувач на државата има можност да помилува и лица од ова. Токму тоа е и темата долу која што ни е испишана за денешната емисија. Станува збор за тоа дека 5 суди, уставни суди, дадоа амин за помилување педофили, силувачи и криминали против човештвото. Што многу често криминалот против човештво се поврзува и со зборот тероризам, иако во својата основна дефиниција и не е така. По вчерашната одлука на Уставниот суд, експертската јавност ги критикува судиите со чии гласови се покренува постапка за оценување на уставноста на Законот за помилување, а познавачите посочуваат дека освен за изборни нерегуларности, сега на председателот му се дава можност да помилува осуденици за педофилија, злосторства против човештвото или силувачи. Од детската амбасада Мегеши предупредуваат дека педофилите најчесто го повторуваат делото и затоа не смее да се допушти можноста за нивно помилување. Хелсиншкиот комитет за човекови права вели дека Уставниот суд веќе неколку години не може да одговара на задачите за одбрана на највисокиот правен акт. По промената на составот, велат од Хелсиншкиот, 5 новоназначени суди имаат компромитирачки врски со власта и најчесто се носат и такви одлуки. Инаку интересно е што истите уставни суди кои во 2012 гласаа дека е уставен регистарот на педофили, овој пат својот глас го дадоа за правото на педофилите да бидат помилувани. 0260-91-924 или 0260-91-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да го давате вашето мислење на оваа продолжена тема. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете. Ти јарно ме слушаш, ама шо имаш да слушниш? Ајде да видиме што имам да слушам од вас. Се е обштетото поделено, поларизирано и антагонизирано до крајни граници. До морбидни крајни граници. Во тој контекст и Уставниот суд да легализира силувачи, криминали, против човечноста, педофили, тоа е несватливо е за мојот ум. Може би до таму ми е капацитетот, ама не можам да сватам. А да бидиш инертен и незаинтересиран во обид на државен удар, да не кажиш, а уставен суд си, ни збор. Значи, Огнен, до таму е мојот капацитет, извини. Не можам да го сватам Уставниот суд. Так. Добро. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да, добар ден. Ве слушам, повелете, погласно држијата, повелете. Сега дека не излезе народ да ги фати за уши и од уши за земја сите, нема ништо да направите. А второ, за посудививе. Јас себе сакам нивните деца уче да ми ги дадете на листа, нивните деца сексуално, мислам, сакам со нив да си ви поминам. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас, исклучете го гледачот. Искрено да ви кажам, ако земам да коментирам за тоа што го кажавте, ќе ми треба цела емисија да се објасним и на крајот пак нема да се разбереме за срамота. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Видете, Огнен, би сакал да ја коментирам одлуката на Уставниот суд. И доста е контрадикторна. Можете да замислите кога специјалната обвинителка ова злосторничко сдружување за изборни измами би ги потврдила. Во тој случај имаме еден председател кој е нелегитимен, нелегален председател, избран
на еден фасификуван криминален начин. Добро. И сега самиот тој, не сакам да зборувам, можда и соучесник, а би требало по некоја логика, не може миле Јана Киевски да биде лидер на тоа злосовничко здружение. Секако дека тука се Груевски и овој Иванов лидери на тоа злосовничко здружување за фасификување на избори, самиот тој ќе се аболира и самиот себе. Односно, другите. Так. Тоа е мојот коментар. Добро. Ми благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Огне, добро вечер. Добар ден, повелете. Шо прави, добар ли си? Добро е, вие како сте? Ако земам еден стапов чарски да ти скапам главата на више. Мене? Много думаш. Мене да ми ја скапете главата? Да, ба много думаш. А, зошто така? Па против ова Груевски на више. И партијата. Аха. И сакате да ме натепате поради тоа? Слушай, Огне, ја не знам дека се судиите у државата Македонија што не станат на више да штракуват. Ово не е судство на више. Дека е судската фела на више да стане да штракува. Не ли е срамби на тие судии тамо, бе, што седат, што го ограбат народа, му бркат у джепа на више. Срам да ги јаве. Благодарам, Огне. Пријатно. Пријатно и до вас, ви благодарам за јавувањето. Не знам дали сакавте мене да ме натепате или Груевски или сам себе си, појма немам, не сватив ништо од вашето јавување. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден, добра вечер. Добар ден, повелете. Па вака, значи, сега бе две значи вести, каде ја слушав Цветанка Иванова, каде во 2009 година, ја цитирам, кажува вака дека: секој председател на Македонија, значи според мене е избран со најголема доверба и гласање, значи директно наши македонски граѓани народ, и дека треба да има доверба кон него и неговото право да помилува. Значи Цветанка Иванова, високо рангирана во СДС, беше мислен и координатор тогаш некаде 2009 на претендничка група на СДС, значи изјавува, значи дека има легитимитет председателот да помилува. Не секого, јасно, јас би кажал дека не секого. Јас гарантирам дека денес Иванов како председател е високо морална личност со силна македонщина и висок морал како личност, и знам дека нема да помилува било кого, за разлика од некој негов предходник што аболицираше криминалец, нели канибалист кој се заканува и ден денеска со пукање, со убивање на македонци во Македонија, нели, што е кривично дело да се закануваш јавно, нели, со убивање, со масакр врз македонци, со канибализам, со јадење. Сега зборуваме ние за педофилите, силувачите и криминалите против човечноста. Па мислам дека такви никој нема да аболицира, такви никој да помилува, различни поими се и двата. Молам? Аболицирање и помилување е различно. Добро, мислам да, никој нема да помилува такви личности, гарантираме се. Ако дојде некој, ако дојде некој од опозицијава на власт некогаш, тогаш можна е таква работа, пошто тие имаат големи симпатии кон ови, нали, истополови бракови, посвојување на деца, па и може кон педофили имат големи симпатии. Тоа нема никаква врска едно со друго. Молам? Тоа нема никаква врска едно со друго. Значи, зборуваме за давањето аминострана на уставноста, дека може да се има простор сега ингеренција и претставот на државата да помилува педофили, криминали против човештвото или силувачи. Не, не, гарантирам дека никогаш нема да се случи. Ви благодарам за јавувањето тогаш, пријатно до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, Огне. Ве слушам, повелете. Митко Кранков од Трубица. Поздрав до вас, Добро, Митко. Добро време не сум се јавил, па ми спровоцира, па да му кажем ово преходно дека знаев не, криминалите нема никој пат да биде. Тоа да го оставиме. Е, сега гледаме зошто Иванов го тука со 150 или 180 000 гласа откраден да биде председател на Република Македонија. Тој човек кој не знае уште да збори македонски, затоа го чувам во фиока, сега ќе им се најде. Бидејќи овие, потоа ќе зборуваме за педофили, за силувачи, така натаму, овие криминалци, нема кој да ги спасе од друг. Меѓутоа, не се спасени. Немој да мислиш дека тие ќе бидат спасени. Тие сите ќе ги казни народот. А на оно преконно да му кажем дека СДСМ е веќе на власт. Да му кажем дека анкетите не се тие што ги гледат на телевизија. Анкетите се на страна на социјалдемократија. Добро, тоа нема врска со денешното. Да, да. Кога ќе дојде социјалдемократија на власт, овие луѓе сите ќе бидат избрани на доставен суд. Нема да има уставен суд, така колку што овие сакат.
И овој народ е веќе се буди, штрајкува, то јајца ги гага и така натаму и така натаму, а ова, ова што се дешува, то е нонсенс, то е безобразно, то е каде на човек да не му се живе во ова држава. Како може луѓе, педофили, кои се луват, да не кажам што, кои криминали тешки, тој да ги аминува за бизнес слободни. Ти се молам, каде живееме ние, што е ова? Добро. Ова го немамо за бави огне. Биди ме поздравен, биди жив и здрав и се најубо. Благодарам, поздрав и до вас. Владејачката партија ВМРО-ДПМН реагираше на изјавата на портпаролот на СДСМ Петре Шилегов, кој вчера рече оти петте суди од Уставниот суд кои гласале за да се прифати иницијативата, председателот да може да помилува осудени за изборни измами се послушници на ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН е партија која и покрај противењето на СДСМ во 2009 година ги предложи измените во Законот за помилување. Со тие измени се предвиде да не може да има помилување за одредени категории осуденици како оние на кои им е одредена казна за дела поврзани со избори, педофилија и слично. ВМРО-ДПМН останува со ист став и денес. Секој што сторил каков бил криминал треба да одговара. Таков беше ставот и кога обвинетиот криминалец Зоран Заев беше аболициран од страна на Бранко Црвенковски. СДСМ денес во препознатлив стил се обиде, прочем вчера беге сообщението од вчера, во препознатлив стил се обиде да ја манипулира јавноста и да лаже дека ВМРО-ДПМН стоело зад одлуката на Уставен суд. Затоа ВМРО-ДПМН отворено се сомнева дека токму СДСМ има најголем интерес за една ваква одлука. Впрочем, медиумите неодамна објавија дека специјалното јавно обвинителство без основа го побарало и предметот за педофилија кој се води против членови на семејството на Зоран Верушевски, осомничен во предметот Пуч и близок соработник на Зоран Заев, се вели во сообштението на ВМРО-ДПМН. Добар ден. Здраво, Македонија поробена и тероризирана од самите челници на власта, од терористите, амнестирари што се во власта. Со ова се докажува уставните пет суди дека се патрони на власта, дека се под власта на капата на власта, тероризирани кои сакаат, како што е напишано, силувачите, криминалниците против човечките и сите тие да ја бидат помилувани, а тие се сите така наречени ВМРО-вчина патриоти кои сака све да право државата и да ја продадат да го уништат нашот македонски народ, не уништија, не продадува, ни продадува државата и сака самите да се амнестират, амболисират. Таму кажам само на Талев, поголемо е зло да ја амнестира сите они терористи кои изаше зло на македонскиот народ, кои губиа наши деца во Карпова и многу други наши. Мој најблизо кој боги на Бранечија Македонија, а тие сега ги амнестират таквите и соним се на власт. Дали се тие патриоти, дали се тие ВМРО-вци, дали се тие македонци, дали се тие луѓе вопше, во се прашуваме. И затоа ова корумпирана власт, ова криминална власт, ова терористичка власт, треба се зани што побрзо. Станете македонски патриоти, пробудете се. Пријатно загледање. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, Огне. Ве слушам, повелете. Како сте, добро? Добро е, како сте вие? Супер, одлични. Прво, сакам да ги поздравам сите честни македонци, а и да им кажам да нема потреба од нервоза. Значи, ги гледам, сите се нервираат. Овоа што се случува е кај нас. Само ќе ги подстам, Садам Хусейн, секад удри, кај судот не ги добра. Значи, ова е невидено, ова е нонсенс, мислам, ова го нема никаде. Увие 21 век, сите векови, вакво нешто немало. Значи, Груевски си самиот си го ископа гробот. Затоа го штемнаш да не вртка многу, сакам и други да се чуат, немојте македонци да се нервирате. Он е зад решетки више. Груевски, Мијалков, компанијата негова се зад решетки више. Америка, Европска унија и Германија кажа, доека нема прочистени избори, доека нема телевизија кој што треба, медиуми, нема избори. Не го кажува тоа господин Заев. Тоа го кажува Европа, Америка и Германија. Огне, биди ми поздравен и македонци, немој да се секирате. Ви благодарам, да. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Уставниот суд вчера ја прифати иницијативата поднесена од адвокат Ристо Китески за измени во Законот за помилување со кој што на председателот на државата. Во иднина ќе може да му се овозможи да помилува лица осудени за изборни измами и нерегуларности, но и тероризам, педофилија и други тешки дела кои што во 2009 година станаа тргнати од истиот закон. За прифаќање на иницијативата гласаа 5 суди и ја се противеа 4. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете.
Вака да му кажам на Тале дека Заев не е еден аболициран криминалец. Пред него имаше некои други за големот угод, ама тие ги забораваат, пошто не им одговарат, пошто се од неговата партија. Mm-hmm. Да го подсетам само. Да знае дека имало и други. Што се днес до работата на Уставниот суд. Не е завршена работата, не треба трагично да го сваќаме ова. Меѓутоа, ова е смешно и трагично само затоа што пред месец дена Уставниот суд се прогласи ненадлежен да расправа за иницијативата за само распуштање на парламентот предвремено. Тука е поголемиот театар. Уставниот суд за многу работи што ги поведуваат граѓаните почна да се прогласува ненадлежен. Тоа е една работа. Втората работа е. Јас лично имам доставен иницијатива пред 6 години, пред 5 години до Уставен суд во Водред. Знаете колку време му требаше? Година дена му требаше да ми одговори на мене. Како за 20 дена оваа иницијатива ја изфорсирал? Мене тоа како човек ме нервира. А точно е дека ова представува нож или да, како да ти кажам, амбиз во кој летаат актуелна во власт. Затоа со ова што го прават, што глумат лудило дека не оди не стоат позади ова, самите покажуваат дека веќе буквално се распад систем. Ова самите си подпишаат смртна пресуда. Ние не треба ова трагично да го сватиме. И не треба да се уопште. Погледнете кој е составот уставниот судија. Тоа се се луѓе без кариера кои се преку ноќ ставени. За ова треба да се разговара. Меѓутоа притисокот треба да продолжи затоа што бидејќи не е завршена постапката уште, одлуката не е донесена. Начинот на прифаќање на иницијативата е смешен и трагичен за партијата на власт, затоа што пред 4-5 месеца они се борева да овие луѓе бидат уопште законот, ако се сеќавате за амнесија, што беше општиот закон за општа амнесија. Они се борева против баш две групи. И сега гледате која мангурска работа е, за да не оди предлогот за аболиција на изборните измами, додаваат уште два члена, мислам смешно и трагично е. Меѓутоа, по мене сега Катица само треба да ги пренасочи кривичните пријави со други членови, да ги разводни и ќе нема место и Ѓурги Варо да врши овдека аболицирање у пакет. А ова само покажува, само да завршам, дека буквално они се спремаат за она што го рекоа, дека целиот централен комитет на ВМРО треба да се најде на суд. Фактички, ова е тоа една припрема за тоа што следи. Толку пријави. Добро, ви благодарам за јавувањето. Меѓународната заедница исто така даде своји коментари преку социјалните мрежи по однос на одлуката на Уставниот суд. Медијаторот во партиските преговори Питер Ван Хауте доцна синоќе на својот Твитер профил објави коментар на Мачка, соодветно нели како што и претходно правеше, која вели што е сега, амнезија или амнестија. Какви се овие вести за помилување на изборни измами, праша британскиот амбасадор Чарлс Герет на социјалната мрежа Твитер пред Пладнево како реакција на вчерашната одлука на Уставниот суд. Иницијативата за амнестирање на лица инволвирани во изборни нерегуларности е покрената од младиот охридски адвокат Ристо Китески, кој работи во адвокатската канцеларија на бранител на осомничени лица во случајот Титаник. Петмина уставни суда и гласа за, 4 против. Постапката на Уставниот суд беше причина стотици граѓани да излезат на протест пред зградата на судот, кој порачаа дека судот со ова станал сојузник на изборните измами. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Падна сите маски, мислим, уште еден голем срам на Македонија. Mm-hmm. И сега можем да кажем слободно, Хусейн, Милошевиќ, Енвер Оџа, Чаушеску, вода може да му носат на нашиот, на нашиот криминалет. Ово вчераш се деси, колку бил силен и колку бил корупиран човек, успеа Уставниот суд да го заведе, да мислите што може да му се на ова Македонија. Али јас сам тврдо убеден дека германците, германската влада кажа убаво дури и за изборите и убеден сам дека и на 2 и на 5 ќе нема избори како што идат работите, како што се редат. И германската влада, и американците, и денеска сите цела Европа, сите добри луѓе кои знаат што се дешава во Македонија, дадоа под, мислим, не дадоа подршку ствари. Праша што се дешава за Македонија. Така да мислим, ово зло што сега го измислија власта што наложи на Уставниот суд, нема да помине така баш лесно, барам јасно, тоа е моје мислење. И мислим дека овај народ, еве, мислим дека и луѓето од ВМРО, честните луѓе, дека ово нема да го дозволат. Барам ако не друго ќе реагират, а не кој што некој се јави дека тоа е исправно, дека тоа е добро и така натаму. Нема што многу да се каже, ово е нешто чудо невидено што до сега светот не го запамтил. Пред избори да се направи да се луѓе амнестират, абулицират,
To nemalo nigdje i nema više dima sigurno, prvo će biti posljednjo najverovatno. Tak. Da ste živi i zdravi, da ubo vodite emisijata kao što vodite, nije će izdrži me sigurno. Vi blagodaram za javovanje, to i za pofalbite, pozdrav do vas, da li imame neko drug na linija, dobar den. Dobar den. Da li imame neko na linija? Da li imame neko na linija, dobar den. Dobar den. Da li se slušame se ušte so gledačot? Da, dobar den, ve slušam, povelete. Сакам да реагирам демократски. Јас не сум тема во емисијава. Нека без имене да не спомнуваат. О, Господе, Боже, исклучете го гледачот, пријатно. Значи, ја не знам, еднаш сум ви исклучил, сега да се јавувате по втор пат, не гледам причина. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да. Ве слушам, повелете. Па што да кажам? Тоа е една голема глупост што е направена од страна на Уставниот суд. За мене тоа не е Уставниот суд. Председателот нема кредибилитет. Исто и тој е брал на еден криминален начин, со криминални избори. Ако имаше доблест, и ако беше честен човек, и ако имаше некој морал, висок морал, политички, тежанички, сам требаше да си поднесе оставка. Или да каже, ако се до тоа се докаже, дека изборите се криминални, јас си ја поднесувам мојата оставка. Хвала и благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Некој на другата линија. По вчерашното гласање за или против да се поведе постапка за оценување на измените во Законот за помилување, деветмина судии кои се дел од Уставниот суд станаа топ тема во јавноста. Дел од нив беа квалификувани како херои, дел пак како партиски марионети. Со експресна реакција, судиите со мнозинство гласови дадоа зелено светло да се разгледа иницијативата председателот да има зголемени ингеренции да може да помилува затвореници кои се осудени за изборен криминал, кривични дела против полова слобода и морал и недозволено производство и пуштање во промет дрога. По неговата, по иницијативата на адвокатот од Охрид Христо Китевски, загласа судиите Јован Јосифовски, Никола Ивановски, Владимир Стојановски, Вангелина Маркудова и Елена Гошева. Против ваквата иницијатива биле судиите Наташа Габер Дамјановска, Гзиме Старова, Исмаил Дерлишта и Сали Мурати. Доколку се погледне на страницата на Уставен суд за дел од судиите може да се видат само скудни информации. Дел од нив во својата биографија навеле дека учествувале на бројни тркалезни маси, дека објавиле статии, дека соработувале со невладини. Изборот на многумина од нив во 2012-та беше спорен и предизвика многу контраверзи во јавноста, давајќи му презнак на изборот како политички, но не сите судии го носат овој товар. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ало? Да, ве слушам, зборувајте, добар ден. Нешто, ово е нешто чудно се дешава во нашата држава. Веќе сите ќе станат во Македонија педофили, силувачи. Ало? Да, ве слушам, господине, зборувајте. Да. Значи, кај нас сите ќе станат криминалци. Одемај каде, ќе видиме една партија, ќе видиме, ќе видиме на партија Дамин и сите ќе не амнестират. Добро. Да. Ова нешто дигде во никоја држава го нема и сега не очекува Сирија нас. Фала ви многу за ова простор. Благодарам многу. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Алло. Да, ве слушам. Повелете. Добар ден. Добар ден. Нашиот народ вика вака. Од секој етапот свирче не бидува. Мхм. Со овие арами, со овие ајдуци, почнувајќи од председателот преко премиерот, држава не видува. Значи, треба да се свесиме и да им се застане на патот, да не ни ја уништа државата. Значи, тој што ја стопнил работата за во затвор, треба безусловно да отиде тамо, нели? Како што е Јанкуловска, Јанакиевски, Мијалков и други, таму ги има еден куп. Тие подхитно треба да се апстат. Независно дали им одговара ова или не. Mm-hmm. Добро. Тоа. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас.
Недозволиво е помилување педофили, велат од првата детска амбасада во Светот Мегеши. Ова е реакцијата откако Уставниот суд одлучи да расправа за измените на законот за помилување. Доколку судот го врати старото законско решение од 2009 година, тогаш председателот на државата освен лица за изборни измами ќе може да помилува и дилери на дрога и педофили. Од Мегеши порачуваат за Алсатем телевизија Уставниот суд да ја преиспите иницијативата, бидејќи ако се помилува педофил, сите надлежни ќе бидат соучесници. После нашата тешка борба за построго казнување на педофилите што во 2014-та собранието го изгласи и со можна медицинска кастрација на педофилите, сега сме збунети и со неверување ја следиме состојбата. Сметаме дека ако ова се случи во практика е соучесништво, затоа што педофилите во најголем број случаи го повторуваат делото и на тој начин изложуваат на опасност следно дете да биде жртва, рече Драги Змијанас, директор на првата детска амбасада во Светот Мегеши. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Се јавувам од Куманово. Поздрав до Куманово, повелете. Прв женски глас за денеска, мило ми е, повелете. Поздрав до вас, Огнен, до вашата емисија. Многу пати вртам, прв пат да ве добијам. Мило ми е, повелете. Запрашањето за уставните судии. Уставен суд зошто да постои? Не треба да постои ако ги помилуваат педофилите, силувачите, криминалците. Зошто да постои суд? Тека си има и криминал, нека си има и педофилија, нека си се, нека си постои, не треба ни судови да има ако ги помилуваат. Зошто ова? Малко е со јајцата што ги гаѓат. Треба со камења, со лопати, мотики. Сум изнервирана и затоа така се однесувам. Ова не води на добро. Не води на добро ова. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Огнен, најпрво добар ден и... Да, ве слушам, зборувајте. Да, добар ден и до вас. Емисијата ви е добра, вие како водител сте добри. Благодарам. И продолжите само така напред. Благодарам. Околу темата е многу интересна и загонетлива. Значи, сите институции што се, значи, тоа се под капата на власта, а како што рекоа и многу гледачи, се согласувам со нив дека ако доаѓа до помилување на луѓе кои се вовлечени во некој криминал и ако специјалното јавно обвинителство донесува некои пресуди или одлуки таму по нивно, значи тоа е сепак власта да биде ослободена од тие криминални деянија. Така да мислам дека пак ти повторно се согласувам дека во тој случај не треба да има уставен судија за да одлучува за некои потешки криминали. Добро. Тоа би било се? Да, бидете ми поздравен и слободно водете емисијата во тој стил како што ја водите. Ви благодарам за јавувањето и за комплиментите. Ве поздравувам како вас, така и сите останати гледачи во текот на денешното издание, каде што разговаравме за тоа дека петте уставни судии кои дадоа амин за можност на председателот на државата да помилува и лица за изборни нерегуларности и измами изборни, истовремено дадоа амин за помилување педофили, силувачи, криминали против човечноста, нешто за кое што во 2009 година собранието впрочем се бореше да се направи измена во законот, сега која што се смета за неуставна, откако така од нигде никаде се поднесе иницијативата за оценка на уставноста на 5 февруари и веќе на 24 за експресно време од овие пет судии беше изгласано како неуставно. Пријатно.